Општина Карпош од денес ја започнува акцијата за садење на нови 200 ореви внатрешно по сите населби. Во овие моменти садиме на кејот на Вардар, во Козле на улица Јури Гагарин, во Карпош 4 на улица Желево, на Делфина во Влае 2, како и во Тафталиџе 2 на улицата Женевска. Основната цел е дополнително да го зголемиме меѓублоковското зеленило, односно зеленилото меѓу зградите, кое е најблиску до граѓаните. Претходно, ваков тип на дрвја беа засадени по дворовите на детските градинки и основните училишта. Можам да најавам дека оваа година ќе засадиме и 150 други висококвалитетни дрвја. Исто така, планираме и подигнување на четири нови малски паркови со тревни површини, украсни растенија и системи за наводнување. Зголемувањето на зеленилото е еден од основните предуслови и за намалување на аерозагадувањето. Бројките покажуваат дека главниот град дише помалку загаден воздух во последните 5 години. Но, ова само треба да не мотивира уште повеќе да вложуваме во зелени површини, екосистеми на греење, субвенции за велосипеди, обновливи извори на енергија, во планска урбанизација и дисперзирање на градбата кон периферијата.